Колега Пишев, вие кажете от що се плаши Никола Груевски. Това трябва да го кажете. Се плаши от Катица Янева. Бидейки Катица Янева е специален явен обвинител, затоа што Никола Груевски не го почитувал законот, законите во Република Македонија, и затоа имаме специјално јавно обвинителство. Ова е закон за една личност, за Никола Груевски. И таа личност треба и сака, и кога нема да биде премиер, да троши пари од буџетот на Република Македонија. Да троши пари од граѓаните на Република Македонија. Зоран Заев, дали го чуват еден, двајца, пет, колку го чуват, тоа е негова работа. Ги плаќа од својот џеп. Ги плаќа од својот џеп. А Никола Груевски 10 години земаше од буџетот на Република Македонија, сака уште 10 години да зема од буџетот на Република Македонија. Е, нема да зема. Повелете, господине Гошев. Колега Гошев, колега Славе Гошев, не е добро да лажите за обезбедувањето на Заев. Заев се вози со приватна кола и има една кола пратни. Да. Тие се плакат од джебот на Зоран Заев. Дали е еден, дали е двајца, по потреба колку смета дека треба, толку одат. Току кажете ми вие за овој бандитот, што правиме? Кажете ми што правиме, колку коли сега одат со него низ Република Македонија. Колку пари од буџетот на Република Македонија? Не од мене и тебе, од сите нас овде се трошат за обезбедување на Никола Груевски и плюс 10 години сака човекот. Но специјалната јавна обвинителка која постојано ја споменувате сите вие, ќе ви каже на кој каде му е местото. А граѓаните на 5 јуни исто така ќе ви кажат на кој каде му е местото.